и еднаш за секогаш треба, како држава, да застанеме цврсто за тоа да се расчистат сите сомнителни ситуации кои што ги имаме, за утре, заутре да почнеме од почеток и да не мора нонстоп да се навраќаме дека во некој изминато време некој друг така правеше, па тоа е нормално така да се работи. Не. Нормално е да се работи согласно законските прописи. И тоа е стандард кон кој што треба сите ние да целиме. Добро, и тоа сме тука да откриеме дали навистина е случена корупција во државата, да откриеме како евентуално се злоупотребени парите на народот. И мислам дека како обвинителство кое што се залага за имплементација на начелото на владеење на правото и воспоставување на некои повисоки стандарди на заштита на правата на сите граѓани во државата, она што со сигурност можам да го кажам е дека тие материјали нема да завршат во некој сеф и фиока, дека тие материјали заслужуваат да ја видат виделината на денот, еве малце поетски да се изразам, односно заслужуваат сите граѓани на крајот да знаат што навистина се има случено. Како обвинителство сметам дека до сега изразивме цврста волја и непоколеблив став во борбата против корупцијата и злоупотребите на власта.